Во времиња кога од страна на соседите често се отвораат дебати со кои се негира македонскиот јазик и идентитет, делата како Зборникот на браќата Миладиновци претставуваат историски сведоштва за националниот тестамент на еден народ, кое не смееме да дозволиме да избледи од неговата и од ничија меморија. Добиваат уште поголема тежина. Станува збор за еден временски трезор кој што во себе ги собрал и ги апсорбирал сите случувања, фолклорни песни, гатанки и сите оние други, нели, важни работи во оформувањето на еден народ, кој со текот на времето, нели, достигнал до тој степен да се оформи како посебна нација. Зборникот е капитално и епохално дело за нас, како Македонците, и ние треба да бидеме горди што имаме таква книга пред нас. Зборникот е еден од основните и најважни темели на македонското народно творештво и чувар на македонскиот културен и јазичен идентитет. Браќата Миладиновци се основните столбови кои се потпира културното наследство и македонскиот јазик. Тие го собирале творештвото од многу човечки приказни, мудроста и историјата на еден народ во време кога националниот идентитет се пренесувал преку зборот. 165-годишниот јубилеј од објавувањето на Зборникот беше одбележан со културно-уметничка програма во Градската библиотека која го носи името на овие преродбеници.